Najmili drugarčinja, stanete delodna ljubava ta muzička prikazna. Детскиот фестивал поточења одржува аудиција за прием на нови членови на возраст од 5 до 10 години. Од 11 до 13 септември во Основното училиште Ѓоргија Пулевски од 18 до 19 часот. Ве очекуваме заедно да ја започнеме новата фестивалска приказна. Со поточења растеме, другаруваме и се забавуваме!